Општина Радовиќ во областта на спортот во изминатата 2014 година забележа повеќе успеси како на државни надпревари, така и на меѓународни успеси на одредени поединци. Комисијата за образование, спорт и култура при Општина Радовиќ врз основа на правилникот и критериуми за избор на спортист изврши избор на најдобрите спортисти, спортски работници, како и достигнување на одредени спортски поединци, која одбележаа изминатата 2014 година. За најдобар тренер е избран Тони Танчев од борачкиот клуб Бучи. Па пред се 2014 година една од најуспешните години на борачкиот клуб Бучи од Радовиќ, каде особено во кадетска и во младинска категорија, каде пред се ќе го спомнам Ѓорги Јованов на Европското првенство во Бугарија, значи за кадети се бореше за бронзениот медал, каде на крајот го освои петото место. Пред се да ги спомнам и Божинов Ѓорги во Бугарија, значи на меѓународните турнири го освои второто место за кадети. Исто така Божинов Ѓорги беше државен првек на Македонија за кадети. Петров Никола на еден меѓународен турнир каде беше во Варна од 295 борачи го освои третото место, така да се вкупно една од најуспешните години за борачкиот клуб Бучи Мјака 2014. За најдобар и најперспективен спортист се избран Митеја Шкилов од Мајтај клубот Компакт. Прво сакам да се благодарам на градоначалникот на општина Радовиќ и директорот на општина на рудникот за бакар Бучи. Очекувањата се подобар пласма на Европското првенство кој се одржи во Бугарија во мај месец и лигата која почна во март во Бугарија. По што ќе паметите 2014 година? По настапот на Европското првенство и освојување на лига на Бугарија. За најдобра екипа е прогласена фудбалската екипа Извор Сениори. Општината, како и градоначалникот, и понатаму ќе продолжат со помагање на спортот во градот. Па да, еве, денес, односно вечерва, имавме задоволство да ги прогласиме сите тие успешни спортисти во делот на она што се случуваше 2014 година, во делот на спортот. И јас исто сум задоволен од се до она што го постигнавме заеднички, што го постигна самите спортисти, спортски работници и секако, ние како општина, еве од 2013 година поставивме на пракса да издвоиме малку поголем дел од средствата од буџетот на општината и да ги помогнеме директно финансиски сите овие спортски клубови. Еве и оваа 2014 година целокупно значи средства кои што се издвоени од буџетот на општина Радовиќ се некаде околу 10 милиони денари, вклучувајќи ги тука и ракометарите, фудбалерите, борачите и сите останати спортови кои што екзистираат на територијата на општина Радовиќ. Но 2014 година не ја одбележуваме само по директните средства кои што ги префрламе на спортските клубови. Јас сум уште повеќе задоволен што 2014 година успеавме да создадеме и добри предуслови, односно услови во делот на инфраструктурата за спорт. Довршивме повеќе мултифункционални игралишта во сите по повеќе населени места, направивме професионално осветлување на истите. Во делот на Општинската фудбалска лига сите тие спортски терени за фудбал по населените места веќе се реконструирани и се во функција на Општинската фудбалска лига. Тука се двете мултифункционални игралишта во Радовиќ. Еве сега на наше задоволство за неколку дена ќе ја пуштиме и спортската сала по скопот на основното училиште Крсте Петко Масирков и секако на крај ја издвојувам и инвестицијата која што ја направивме во делот на реконструкцијата на градскиот фудбалски стадион. Или, нели, генерално ако земеме еден пресек, 2014 година е на вистина она по што ние најмногу се дееме, тоа е инвестициите кои што ги направивме и резултатите во делот на спорт. Исто така беа доделени повеќе плакети и признание на повеќе ветерани и спортски работници за досегашните спортски остварувања.